Почитувани колеги, членот на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз, господинот Леонид Наков, спротивно на законот за радиодифузна дејност, во исто време е и член на управниот одбор на Македонската радиотелевизија и член на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Во законот за радиодифузна дејност, член 136 алинеја 2, прецизно е наведено дека членови на управниот одбор на Македонската радиотелевизија не може да бидат лица кои извршуваат должност во органите на политичка партија. Леонид Наков е член на управниот одбор на Македонската радиотелевизија и член на Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз. Ова е незаконски и неетично. Ова значи дека постои конфликт на интереси и можност за притисок врз работата на овој јавен сервис. Почитувани, Зоран Јовановски очигледно не е единствениот случај на постоење на конфликт на интереси и неетично вршење на својата функција. По раководството на Социјалдемократскиот сојуз, случајот Леонид Наков е само продолжување на низата вакви афери. Леонид Наков, како близок соработник на Бранко Црвенковски и неговите транзициони соработници, не случајно, спротивно на законот, ја врши функцијата член на управниот одбор на МРТВ. На овој начин, Леонид Наков е во позиција да ги штити партиските интереси на Социјалдемократскиот сојуз, а не да ги представува интересите на граѓаните во ова јавно предпријатие. Затоа бараме, согласно законот се разбира, но и од етички и морални причини, Леонид Наков веднаш да си поднесе неотповиклива оставка на функцијата член на управниот одбор на јавното предпријатие Македонска радиотелевизија. Оваа афера не е ништо ново од Социјалдемократскиот сојуз. Тоа представува само продолжување на начинот и методите според кои функционира Социјалдемократскиот сојуз и Бранко Црвенковски. Очигледно, кај социјалдемократите ништо не се менува.